прославен патронниот празник на црквата Свети Иван Крстител Струмица. На 7 јули 2016 година во попладневните часови на празникот Раѓање на Свети Иван Крстител со света литургија Парохиската црква Свети Иван Крстител Струмица го прослави својот небесен заштитник. Светата литургија во сослужение на повеќе свештеници од Апостолскиот екзархат во Македонија ја предводеше отец Димитар Ташев, парох во црквата Свети Петар и Павле во Гевгелија, кој одржа и пригодна проповед. Во проповедта тој се осврна на животот на Свети Иван Крстител, истакнувајќи ја неговата скромност, понизност и улогата на претеча кој го навестувал Спасителот на светот. На крајот од светата литургија, парохот, отец Гоце Костов, им се заблагодари на свештениците за нивното присуство и ги покани верниците во црковниот двор на Агапе, организирано од парохјаните на чело со црковниот одбор. Во склоп на прославата на патронниот празник на парохијата се служеше вечерна богослужба и света литургија во утринските часови кој ја предводеше парохот отец Гоце Костов. За прославата на патронниот празник на парохијата, верниците се подготвуваа со деветница до Свети Иван Крстител.